За вашето утрешно мени, како главно јадење, ми предлагаме да подготвите телешки шницли со сос од домати. Шниците ги сечеме на половина. Ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црнпипер. Доматите ги лупиме. Потоа ги сечкаме доматите на коцки. Чешнијата лук ситно ги сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме шниците. Откако ќе се испржат од двете страни, ги вадиме шниците од тавата и ги ставаме на чиние. Во друга тава за пржење на оган со загреано масло го ставаме и сечканиот лук да се пржи. Ги додаваме парчињата домати во тавата. И шеќерот и неутралната павлака ги додаваме во тавата. Промешуваме. Шниците ги ставаме во огноотворен сад. Сосот во тавата го нарасуваме со мелен црнпипер. Го посолуваме. Откако сосот ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. Со црпалка со сосот ги преливаме шниците во огноотворниот сад. Содржината во садот ја нарасуваме со рендер пармезан. Потоа го ставаме садот во ревна. Печеме 1 час на температура од 200 степени. На чинијата за сервирање ставаме лист зелена салата. Врз листот салата нанесуваме од предходно подготвеното пире. Околу пирето скалесто ги редиме шницлите. Преливаме со сосот од огноотворниот сад. Декорираме со гранче копар и кругови ротквичка. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 80 минути.